За време на изборите полициски службеници ќе бидат присутни во близина на локациите на избирачките места, со цел зголемена ефикасност и навремено откривање на можни нарушувања на јавниот ред и мир, соопштуваат од Министерството за внатрешни работи. Министерството за внатрешни работи во пресрет на локалните избори 2025 континуирано презема мерки и активности во рамки на своите надлежности со цел непречено и безбедно спроведување на изборниот процес. Безбедноста на граѓаните ќе биде гарантирана со стандардните материјално-технички средства, мобилни тимови, пунктовско работење, а ќе се користи и современа технологија, дронови за воздушна контрола, со цел побрза реакција и преземање на соодветни мерки и активности во случај на инциденти, велат од Министерството. МВР апелира до сите граѓани и до политичките партии да придонесат за мирна и демократска атмосфера, да ги почитуваат упатствата на полициските службеници и да се воздржат од било какви активности кои би можеле да го нарушат изборниот процес. Во текот на изборниот ден, МВР соодветно ќе ја информира јавноста за одвивање на изборниот процес.